Базар на отворено. Вака изгледа булеварот Маршал Тито во централното градско јадро во Струмица. Од новогодишни украси па се до гаќи и чорапи, фустани, а има и по некоја јужно овошје и марула. Граѓаните кои минуваат оттука пазарат, а дуќанџиите на истиот тротоар кои продаваат речиси иста роба, немо набљудуваат. Побаравме од нив да ги снимаме, но залудно. Многу често преку вас медиумите зборувавме за нашиот горлив проблем, но очигледно е дека институциите немаат слух за нас. Велат денес пазарџиите кои што се обидовме да ги снимаме, а кои што имаат дуќани долж булеварот Маршал Тито. Кому пријавиле? Дали имаат дозвола за користење јавен простор? И зошто бегаат кога ќе се појават полициските службеници? Ги запрашавме дивите продавачи зошто не ги користат пазарите на отворено кои нудат простор и тезги за нивната роба. Нема слободна тезги, да има, не е едноставно тука да бегаме од полицајци, тука пред улица, пред центарот, че знам оти не е убав излез. Не ви дозволуваат? Пошто загрозуваме улица. Тоа е. Иначе друга причина нема. Лажеме со свој пот. Тава е. Нека остават да продаеме на рад. Се обидовме да добиеме одговор од надлежниот инспекторат, но не успеавме. Општина Струмица изминатиов период имаше и обиди со здружени сили да го реши горливиот проблем кој го груби лицето на градот. Па на маса ги седна сите релевантни чинители во Општина Струмица, но резултатот е повеќе од очигледен.